Каде ли оди светот? Ова прашање кое што тука во Македонија, но и на Балканот сме си го поставувале постојано. Се чини дека во последно време си го поставува се почесто и самиот свет. После сите турбуленции на геополитичко ниво и особено после новите политики на американската администрација под водство на Доналд Трамп кон Европа и разнишаното трансатлантско пријателство, веќе ни една држава ја нема комоцијата да си биде уверена во својата безбедност и економска сигурност. Во светлото на сите овие случувања вечерва имаме двајца извонредни гости. Официјалниот представник на Фондацијата Конрад Аденауер за Македонија Даниел Браун и Панајотис Стасиопулос од Центарот за европски студии во Брисел. Останете со нас. НАТО Алијансата неодамна прослави 75 години од своето постоење. Формирана во 1949 примерно како воен сојуз што треба да обезбеди колективна одбрана од заканите од Советскиот сојуз после Втората светска војна, но и со идеја да ја зголеми трансатлантската соработка и да ја промовира демократијата наспроти националистичкиот милитаризам. Денеска личи дека си има проблеми со сите овие основи врз кои што е изградена. Новата американска администрација и разнишаното пријателство со Европската Унија, подривањето на демократијата одвнатра, каде земји членки не ги или барем нецелосно ги почитуваат вредностите, неможноста да се најде заеднички јазик за оперативното и економско функционирање, различните визии за тоа каков одговор треба да се има токму кон националистичките милитанти низ светот. Сето ова не ја прави слаба само Алијансата, туку и планетата денес, длабоко подривајќи ги темелите на светот што ние го знаеме како слободен и западен. Во вакви услови најпогодени се разбира најмалите. Какви предизвици има Македонија во новата геополитичка реалност, но и какви предизвици има и регионот, кој во блиското минато памети ужасни и крвави конфликти. Официјалниот представник на Фондацијата Конрад Аденауер во Македонија, Даниел Браун, вели дека предизвици има за целото човештво. More than 2.5 years we see war in Europe, the Russian aggression towards Ukraine. An end is not foreseeable at the moment. We see more escalation. Probably, I don't know, how is it with the rumors that troops from North Korea are for support of the Russian troops around, so it means that we have rather an enlargement of the conflict than a freezing or whatever kind of path to peace. So this is something that I think it is a big challenge, and the readiness of the NATO member states as well is something that we have to discuss. Germany, we enjoyed more than 70 years peace, so investment in military equipment and the army were not considered as the biggest spending goal in the last years, and now we see we have to adjust to the new challenges. But this is causing also a lot of domestic debates, and I think that will happen also in other European NATO member states. Панајотис Стасиопулос од Центарот за европски студии Вилфрид Мартенс од Брисел се согласува дека предизвиците денес се глобални, а за Западниот Балкан вели дека целта треба да биде интеграција. Оти тука сепак има фрагилни демократи и општества погодни за негативни влијанија. Specifically for the Western Balkans, as it was also mentioned before during the meeting, always the first step is to join NATO, and after NATO to also join the European Union. As we see nowadays, after the brutal invasion of Russia in Ukraine, what we realize that we live in a very turbulent world, where smaller or medium powers, they are trying to gain their field of glory. They are challenging the established division of powers, let's say United States, which was, especially after communism, the only great power, superpower in the world. And they are attacking with various means. We have traditional military invasion, we have hybrid attacks, we have disinformation, we have fake news, which all of them affect the European societies and especially the Western Balkan societies, trying to gain profits and increase their influence in the region and in general in the globe. Но кризата на западните демократии не произлегува само преку надворешни влијанија, туку и одвнатра, преку непочитување на вредностите кај самите земји членки.
I think the main issue is that all NATO member states have to understand that they are an alliance not just of states, but an alliance of values and democracy. And yeah, maybe energy supply from Russia can be cheaper, and if I have good terms with Russia, then maybe this is easier. And even some of NATO member states still have that kind of double strategy, although I'm wondering, some have national holidays where commemorating on Russian assaults to them. So, but this is not something that keeps them away from having good deals in other fields. So I'm a bit surprised about that. But for sure, just if all states speak with one voice, we can stand together those challenges. Our small NATO partners in the Baltic states that have a big memory about being left alone with Russia, Poland, so all those frontline states that have a long history with that big neighbor, they are very concerned, and it is our task and also our obligation to support each other. Yes, this is great answer, talking about values, but what to do with those member states who are playing this double game, let's say? How to approach them? What would be the smartest maybe choice? We see in this other big Western alliance, the European Union, how difficult it is to safeguard those values, and if some member states do not have the readiness to follow that, how difficult it is to put some kind of disciplining measures. We just can call for for a long-run view, and I would say if we see how cold-blooded the Russian government does sacrifice his own people, his own citizens in Russia, I don't know how many people already died or were seriously injured, what we can expect as somebody that is considered as an enemy. So I think that we should all have in mind. Unfortunately, nobody can deny that this example exists. They exist inside the European Union, they exist inside NATO. The importance is that the major states and all the other states that they aspire to become more democratic or to come closer to this institution, to strengthen the transatlantic partnership, should isolate these voices. And if history brings it, we have to take even tougher measures against those who think that by participating in a union or in an alliance that its target is to promote peace, safety, security and democracy, human rights also, they are trying to play with the rules of these institutions and turns them against them, against the institutions. So, if it's needed, EU and NATO should really take a hard step against them, coming from an organization that represents or is closely connected to the EPP. The EPP has taken a clear stance when one of its member states tried to undermine the European values, tried to create issues to the European Union and to the establishment of the European Union, and this party was expelled. So the European Union should be more harsh, should be more vital in drawing a red line towards these attitudes and these policies. This creates an image, let's say, that the West is weak in its responses, in its approach to the crisis. But is there some truth in this idea? Where do you see the weakness of the West society? The West is not weak. The West is not weak. The West is abide to values that they are foreign for these malign powers. It's the belief in the rule of law. It's the belief of respect of international agreements. It's the belief on democracy, which all these things for paternalistic, anti-Western, anti-liberal states play no role. And we have to admit that right now societies, these ideas, simplified ideas to complex issues, they are very appealing to the societies. The West should stand its ground, should communicate even more
the importance of its values, its principles, and the post-war order, which is being challenged after, especially after the invasion in Ukraine, and give an answer without stepping away from its traditional path, which is the respect to what has made nowadays world more democratic, far from extremes, and far from, let's say, the policy of solving issues by force. So diplomacy is the answer, and the only one who can give this answer is democratic and free Western states. Обединетоста на тој слободен западен свет е под сериозни прашалници, откако се повидливи стануваат разликите помеѓу Доналд Трамп и Европската Унија. Браун вели дека конкретно во однос на безбедноста, барањето на Трамп за зголемени буџети за одбрана и поголем фокус на Европската Унија кон сопствената безбедност секако држи вода. Commitment means 2% GDP spending goal for defense. And especially Germany is a good example for that. When Donald Trump in his first term as president was commemorating or more or less very aggressively reminding Germany, where's your 2% GDP goal, then some political forces were talking, well, if Trump demands that, then it cannot be that serious measure. But they did forget that that goal of 2% GDP was in the second term of Barack Obama, a decision of a NATO summit. So it is not something Democrat or Republican. So this is a general stance of the American government. And to be honest, why American citizens should spend money for the defense of others, and also they go more than we do to wars. They have losses, sacrifices. Of course, we have also to do our job to provide our contribution to the NATO at all. My last question will be about the connection between European integration and enlargement policy and the stability in terms of preventing new conflicts, especially in this region, which is fragile, let's say. Look, as we said before, the truth is that in all other cases, or in most of the other cases, before the European Union, before the European integration, NATO was the first step. We have seen here in the Western Balkans that this is not necessarily the case, because we see that, or the order, exactly. We see the problem is that for various reasons the Western Balkans have left behind in terms of the necessary reforms, either due to external pressures or due to the fact that maybe the European Union didn't communicate correctly 100% what it wanted to achieve. But we should not forget that the Western Balkans, it was before Ukraine the latest major battlefield after World War II. So the enmities, the divisions, the interests are still very high. This is not an excuse. This should not deprive the societies from moving forward towards democratization, towards the respect of rule of law, towards more stable institutions. But also the European Union should play its role, and should play even more active role here, should focus on the Western Balkans, should communicate even with more clarity what it does for the societies and the people of the Western Balkans. And this should be maybe a good answer, and hopefully in some years most of the Western Balkan states will become members of the European Union, where they belong. Дали сте знаеле дека името на првиот македонски тркачки автомобил е АЦ? Креиран од страна на голем тим од студенти од УКИМ, овој болид лани беше дел од престижниот студентски натпревар Формула Студент. Годинава, тимот ја развива втората верзија на АЦ и се враќа во Хрватска со многу поголеми амбиции. Ако добро помнам, пред некои 2 години се собравме
кога баш завршуваше короната. Неколку колеги бевме и идејата ни беше ајде нешто практично да направиме на факултет и започнавме со некоја идеја, не ни знаевме уствари што не чека пред нас, па ред по ред ги испитувавме правилата, ги испитувавме другите тимови што прават, како прават, па се трудевме да ги убедиме студентите да ни се приклучат, па професорите да ни се приклучат и така ред по ред практично стигнавме да работиме нешто вистински практично. Вистинската работа на вистинската мака, производството и сите тие работи ни дојдоа на почетокот на 2024 година и бевме на надпреварот во Хрватска во летово. Таму поминавме све како што треба, задоволни и сега работиме веќе на втората верзија од ова возило. Дали тоа значи дека ова возило, односно ова е шасијата само од возилото, е направена од скреч, односно од цртеж? Да, ова е возило направено буквално целосно од студенти и за мене тоа беше и најфасцинантно во почетокот, дека студентите може да исцртаат нешто, да го произведат тоа и тоа да биде функционално. Колкав тим од студенти и професори работат на развој на првиот македонски болид? Поминаа многу студенти. Цифрата на сите кои што поминаа и кои што допринесоа не можам баш да ја кажам, но ете, ако реално треба да кажам кои работевме константно, тоа бевме некои 10 до 15 луѓе. Во моментов бројката е порасната, бидејќи научивме од другите тимови дека треба да сме повеќе, дека треба тоа да се пренесе на новите генерации, дека има луѓе кои што треба само да учат и да не гледаат што работиме. Сега во моментов сме од прилика 40 на луѓе. Тимот е интердисциплинарен и од целиот УКИМ имаме студенти. Генерално најмногу сме од машински и од електро. Друго имаме од финки колеги кои што работат на веб страната. Успеавме да вклопиме и донации преку веб страната, што пак ќе речам вака на виду може би изгледа нешто едноставно, но го прават студенти без никакво искуство и успеваат да направат функционална веб страна што може и пари да ни донесе. Димитар, зошто формула студент меѓународниот надпревар е толку важен и беше инспирација за креирање на овој производ? Формула студент надпреварот конкретно е многу важен бидејќи е школа, може најголемата школа за еден, ајде да речеме, инженер, понатака и за сите други бранши што ги напоменав пред тоа, бидејќи таму, ако ништо друго, може да се вмрежите со луѓе од типот на Мате Римац или ние се запознавме со инженер кој што работи 15 години во Porsche Motorsport. Мислам, според мене тоа е една од најголемите школи што може еден студент да ги добие. Какво конкретно беше вашето искуство? Колкав дел од тимот отидовте на надпреварот во Хрватска? Нас изминатата година таргет и цел ни беше да учествуваме таму, да ги запознаеме сите проблеми, да ги решиме сите проблеми што ќе ни дојдат, да видиме колку суди ќе ни испрашуваат, колку време ќе имаме за испрашувањето, како оди испитувањето на самото возило, кои тестови сите треба да ги поминеме, бидејќи тоа во книга го пишува, но друго е кога ќе го осетиме во живо. Така што ние таргетот си го исполнивме, некој можеби ќе рече не се трка, но оваа година затоа ќе одиме и сигурно ќе се тркаме и ќе ја завршиме трката. Значи пред да одиме голем дел од колегите и беа така, не толку заинтересирани, не знаеа што ќе се случува, како ќе се случува, кога се вративме беше приказната друга. А што всушност се случуваше таму што беше толку инспиративно? Таму имаше 44 тима, ако не се лажам, меѓу кои што тимови кои што се поддржани од Формула 1 тимови поддржани од Red Bull, од Lamborghini, Ferrari и така натака. Организација на ниво на Формула 1, брзини кои што се нереални и луѓе ги немаат видено. Не разговарам за брзини од, 300-400 км на час, туку разговарам за агилност на формулите и едноставно, така народски да кажам, како на шини се движат возилата. Сите тие испитувања, сите прашања, се она што поминавме беше на ниво на, вистински тркачки надпревар. Која ви е целта која што сакате летото 2025 да го постигнете? Зашто и денес еве работите на доусовршување на болидот од минатата година?
Целта ни е да се вратиме конкретно со 2 завршени трки ова лето. Една, онаа во Хрватска, каде што бевме и лани, а втората најверојатно во Романија, но тоа зависи од квалификациите, од партиципациите колку ќе бидат големи. Димитар, ова што го гледаме овде не е играчка, ова е вистински болид кој што треба да се трка. Колку чини да се направи еден ваков производ и дали како студентски тим, кој што 2 години неуморно работи на овој проект, имате поддршка? Колку чини, зависи од тоа колку ќе собереме. Има тимови кои што имаат суми до 300.000 евра, така што еве, најблиску до нас е Србија, па они имаат 2 до 3 пати поголем буџет од нас. Ние целиме на нешто што е реално, тоа е некоја цифра од 40 до 50.000 евра за да се изработи болидот, за да има резервни делови за него, да може да се тестира, да може да се отиде на трка и да се врати на трка. Имаше и луѓе кои што ни помагаа, значи и со царинење, и со финанси, и со делови, и со производство. Добивме поддршка лани, доволно поддршка за да изработиме некој за наши стандарди можеби не најдобар болид, но возливо возило изработивме. А сега оваа година почнуваме повторно, работиме одново и повторно ни е потребна финансиска поддршка, бидејќи лани немавме толку потреба од тестирање. Оваа година навистина сакаме да се качиме едно ниво погоре и тоа е некоја подолгорочна инвестиција, би рекол. Ние тие пари не ги бараме само за да ги земеме и да ги фрлиме нова возила, туку сакаме да изградиме еден тим кој што со години ќе се развива, ќе работи и ќе ги троши тие пари најпрво за да учат студентите и за да одат таму да ја представат Македонија, сите фирми, универзитетот, буквално сите од овде, сите што ќе им помогнат. Стефан, пошто е специфичен болидот кој што го развивате овде на Машинскиот факултет во Скопје? Значи, нашиот болид од другите тимови главно се разликува во тоа што ние имаме, да кажеме, малку полоши услови од другите држави, значи мора да бидеме малку покреативни во нашите начини на производство и начини на осмислување на целиот болид. И тука ја гледаме најголемата наша разлика во однос на тимовите од останатите држави и како доста, да речам, млад тим, нов тим од една година, се уште немаме на располагање толку големи финанси. На втората верзија од ова возило работат околу 40 колеги. Значи, тие се сите од различни факултети, значи имаме тим погон, имаме тим шасија, имаме тим аеродинамика, имаме тим маркетинг, тим спонзорства, тим електроника. Огромна пофалба за сите колеги за нивната посветеност, нивното одвојување на слободното време што го поминуваме тука и тоа е значително многу. А поспецифично за што тие тимови поточно прават е подобрување од минатата година, главно наше подобрување е на тежината. Значи фокусот минатата година беше функционалност, сега поголем фокус има на олеснување, поголем фокус има на некој поголем развиток отколку лани што беше главен фактор само функционалноста. Постои ли некоја карактеристика што ја има македонскиот болид во однос на другите болиди кои што одат на надпреварот формула студенти, по кој што вие се разликувате? Една од главните карактеристики кои што ние се разликувавме изминатата година е времето на производство на самиот болид. Значи, времето од никаков производ до целосен производ кој што е функционален беше 6 месеци. Изван ваков надпревар за прва година тим тоа е нешто невидено. Возилото ќе биде спремно за тркачко возење. Значи, спремно да подлежи на многу големо оптоварување. На надпреварувањето во Хрватска го запознавте лично Мате Римац. Какво беше тоа искуство? Имавме среќа да го запознаеме Мате Римац благодарение на еден од амбасадорите на тој надпревар, Винчензо, кој што преска го споменав, 15 години во Порше мотоспорт е човекот. За чудо човекот беше многу нормален, многу приземен, не праша само едно прашање, дали возилото се движи, дали може да се придвижи без разлика дали на свој погон или на туркање. Ние му одговоривме дека вози и рече браво, се надевам ќе се видиме и следна година повторно.
со нова тема од процесот на европските интеграции, но и за да не биде се така мрачно и негативно, и со нова приказна од светот на македонските иновации. Се гледаме повторно во истиот термин за 2 недели. Останете со нас и со програмите на јавниот сервис.